Над 40 тимови на проценители се на терен во поплавените подрачја и вршат увид во загрозените домакинства. До сега е извршен увид во 1200 домакинства, во кои е направен записник за оштетен недвижен и движен имот, која вклучува и покуихнината. Тимовите за проценка имаат извршено увид и за околу 200 оштетени моторни возила. Важна информација е дека во однос на уништениот мебел и бела техника, кои веќе се изнесени од куќите, граѓаните не мора да ги чуваат, туку можат да покажат некаква документација доколку имаат или само да ги фотографираат пред да ги фрлат од куќите. Координаторот на тимот за проценка на штетите во село Црешево, кое беше едно од погодените во катастрофалните поплави, Благоја Трпковски, изјави дека досега во ова село е извршен увид на околу 90 куќи, а екипите активно продолжуваат да работат на терен. Овдека околу 90 дома се, значи, потешко оштетени, другите се помали штети, али полето ќе го тоа штета ќе се види после месец два, пошто 100% е оштетено, нема нивите, не се познаваат. Нема, значи, овдека живеат од земјоделски производи, луѓето не се свесни, значи, штетата не ја гледаме сега во полето, гледаме само животи да спасат. Значи, таа штета ќе се појави после 2-3 месеци, може и 2-3 години ќе трае. Екипите работат сега, поминаа околу 60-70 куќи, многу споро иде, улиците се проводнели, многу е споро, не може да се влезе до домовите, дека се сликаат, бела техника, подрумите се полни со вода, кој ги извадиле, кој не ги извадиле. Споро иде, ама екипите кажат, ќе остана додека треба тука. Оценката се врши во село Смилковци, исто има екипи во селото Виниче, во селото Булачене и тие се загрозени. Значи, сегде се работи. Има тимови, организирано од местното население, со комисиите, ги посетуваат сите домови, сите ниви кај што се оштетени. Во меѓувреме во теке и увид на штетите на земјоделските површини и на фармите. Од земјоделските институции се формирани 15 тимови кои работат на терен и попишување на штетите во земјоделството во две категории – сточен фонд и земјоделски површини. Во делот на сточен фонд досега се констатирани околу 110 угинати грла добиток и околу 1000 угинати единици живина и птици. Во делот на земјоделски површини, заклучно со вчера, до комисиите се доставени 182 поднесоци за одштета за различни земјоделски култури. Комплетниот увид на оштетениот недвижен и движен имот, како и на возилата, треба да заврши на почетокот на идната недела.